Тридесетина дечиња од предучилишна возраст повеќе не мора да патуваат до Виница. Можност за згрижување во градинка од сега имаат и во родното Лески. Ова го овозможува новата просторија адаптирана за ран детски развој во подрачното училиште во Лески. Имат престој со воспитувачка која е одговорна за нив. Воспитувачката работи шест работни часа со дечињата, од 8 до 1 часот е. Се нуди оброк, значи, кој ќе е бесплатен за дечињата, на добра волја, во соработка со градоначалникот, му овозможуваме и тоа на дечињата. Детската радост е најдобриот показател за тоа колку оваа училница им значи. Во село Лески одам на градинка, прв пат одам. И како ти се допаѓа овде? Убаво. Убаво ли е овде? Да. И што правите овде? Учиме. За овие и за идните ученици, училиштето веќе планира подобрување и проширување на капацитетите. Во наредниот период планираме да опремиме холот како спортска сала, каде што децата ќе можат да ја користат и салата во зимскиот период, кога ќе бидат условите лоши, не можат да излегуваат надвор. Ако се зголеми бројот на дечиња, ќе прилагодиме и училницата која што е тука, ќе се прилагоди како просторија каде што ќе можат и да спијат, значи ќе го прошириме дејноста на центарот. Во моментов настава овде посетуваат десетина дечиња. Од општината се оптимисти дека нивниот број наскоро ќе биде многу поголем. Очекуваме дека оние дечиња кои што одат во градинките во општина Виница, дека со тек на време во следните неколку месеци ќе ги вратат децата токму овде во село Лески и ќе бидат задоволни со услугата која што ја нуди оваа училница за ран детски развој. Училницата е опремена со помош на УНИЦЕФ, од каде е добиена донација од 571.000 денари, а околу 100.000 денари е учество на општината. Дополнително, општината инвестираше во тричасовно продолжување на работата на училницата, а обезбеди и бесплатен оброк за секое дете.